Да се постапи правилно е избор со кој сите ние секојдневно се соочуваме. Затоа треба да се прават свесни одлуки за подобар живот. Сите треба да се грижиме, да знаеме, но и да контролираме како се трошат јавните пари. Прашај ги јавните институции и дознај ги потребните информации, бидејќи ти имаш право на пристап до нив. На овој начин обезбедуваш одговорно трошење и помагаш во спречување на корупцијата. Секој од нас може да помогне во зголемување на транспарентноста и барање отчетност од јавните институции и спречување на корупцијата. Државната комисија за спречување на корупцијата и Агенцијата за заштита на правото на слободен пристап до информациите од јавен карактер ги повикуваат граѓаните, медиумите, невладиниот сектор и компаниите да го искористат своето право за правични и транспарентни јавни институции. Нашата цел е заеднички да создадеме општество во кое секој ќе ги базира сопствените акции врз принципи и вредности, а не заради лична корист. Сите треба да се заложиме за создавање подобри услови во училиштата, подобра опрема за учениците, подобри здравствени услуги за сите, повеќе паркови, помалку загадена средина, побезбедни патишта и улици, поквалитетен живот за сите. За да се реализира ова, можеш да помогнеш и ти. Искористи го правото на слободен пристап до информации од јавен карактер. Одби учество во корупција. Укажи на корупција и неетичко однесување кога си сведок на тоа. Твојот избор во овој момент може да овозможи право на дознавање информации од јавен карактер. Твојот интегритет може да влијае врз правилно трошење на парите од јавните институции. Твојата граѓанска активност може да делува во целосна согласност со највисоките етички стандарди. Избери го вистинскиот правец. Избери интегритет.